Предвременото породување представува глобален светски проблем. Значи, не е проблем само на нашата земја, туку и дури и Соединетите Американски држави се едни од водечките со највисока стапка на предвремено породување, некаде околу 12%. Стапката на предвремено породување на ниво на Република Македонија некаде околу 9%, нешто повисока во однос на предходниве години, значи постои тренд на пораст, а тоа е врз основа на податоциве кои ги има Центарот за репродуктивно здравје кој функционира токму во нашата клиника, а процентот на предвремено породување на Универзитетската клиника минатава година и предминатава беше 15 па 17%.